Денеска во 7 часот официјално започна гласањето за вториот круг на двојните избори. Конкретно во општина Карбинци право на глас имаат 3169 гласачи. Во однос на првиот круг на претседателските избори до 9 часот од 24 април право на глас оствариле 139 гласачи, додека денеска право на глас оствариле 149 гласачи, посочи членот на Општинската изборна комисија во Карбинци Љупка Гацева Велинова. За општина Карбинци за вториот круг на претседателски избори се запишани 3164 гласачи. Излезноста до 9 часот е 4,7%, односно на гласање излегле 149 гласачи. Во однос на првиот круг претседателски избори кои што се одржаа на 24 април, излезноста во 9 часот била 4,39%, односно на гласање излегле 139 гласачи. Во однос на парламентарните избори, за општина Карбинци се запишани 3165 гласачи и излезноста е 4,7%, односно на гласање излегле 149 гласачи. Сите избирачки места беа отворени во 7 часот и гласањето тече во најдобар ред. Немаме никакви проблеми кои што се регистрирани во однос на било кое прашање во однос на изборниот процес. Последните резултати од ДИК за општина Карбинци покажуваат дека право на глас до 13 часот оствариле 21,97%, односно 695 граѓани. Додека пак од резултатите од првиот круг на претседателските избори од 24 април, излезноста била 23,10% или 731 граѓанин оствариле право на глас. Денеска на територијата на државата се одржуваат седми по ред претседателски избори и 11-ти пат се гласа на парламентарни избори.